ректорот на универзитетот, професор Блаже Боев, кој што му сум посебно благодарен за тоа што направи нешто за градот Прилеп, што сите ќе го паметиме во иднина. Имено на негово барање, негова заложба и негово мислење во Прилеп пред отприлика месец дена се постави една мерна станица за, овај, одредување на загаденоста на амбиенталниот воздух во Прилеп, што ми е посебно драго што од овој момент ќе знаеме дали воздухот во Прилеп е загаден и колку е загаден. Прилеп беше еден од градовите кој што немаше мерна станица, овај, за амбиенталниот воздух. Благодарение, како што кажав, на ректорот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, таа станица што беше поставена, сега е во фаза на испитување и во догледно време треба да се калибрира, за да знаеме вистински од кога ќе почнеме да го мериме амбиенталниот воздух во Прилеп. Една многу важна општина во перцепциите на универзитетот, во неговиот развој, и не само во перцепциите на развојот на универзитетот, него и како искажување на нашата општествена одговорност кон сите општини во Република Македонија, кои имаат потреба од знаење, кои имаат потреба од зголемување, да кажеме, на стандардот на живење на граѓаните од една страна, од друга страна, она што значи информираност на граѓаните, она што значи подобро живење на сите граѓани. За нас Прилеп претставува исклучително важна средина, бидејќи имаме наставен центар, образовен центар таму, каде што постојат неколку образовни програми кои се наоѓаат во градот Прилеп. Тоа е пред се Факултетот за природни и технички науки со програмите од областа на рударството и геологијата, потоа Техничко-технолошкиот факултет, нивните програми од областа, да кажеме, новите материјали на текстилот, како и Земјоделски факултет од областа на одредени програми кои се поврзани со земјоделското производство и посебно со фитофармацијата. Затоа реков дека посебно перцепираме општината Прилеп и посебно ја поддржуваме како општина, бидејќи реков дека сме добродојдени таму, добро примени во таа општина, благодарејќи и на сегашниот градоначалник, во секој случај со неговата заложба во тоа да бидеме прифатени во таа општина, бидејќи самите знаете дека ние како универзитет сме универзитет лоцирани во Југоисточна Европа, Југоисточна Македонија, меѓутоа и самите знаете дека Прилеп припаѓа во западниот дел на државата, така да мислам дека немаме никакви проблеми во тоа да дејствуваме во тој град, имајќи предвид дека таму веќе има универзитет. Меѓутоа, нашите определби да дејствуваме со програми кои ги нема на другите универзитети се основен инструмент за тоа да бидеме присутни во овој град. Меморандумот вклучува соработка во образованието, во истражувањето, во науката, во културата, во сферата на она што значи информираност на граѓаните, се што значи подобро живење на граѓаните во тој град, а ние како универзитет, доколку можеме да помогнеме во таа насока, ние ќе ги отвориме нашите ресурси во поглед на тоа да дадеме поддршка на тој град и на градоначалникот на градот, за да имаат граѓаните подобро утре, да имаат подобри услови за живење, она што значи подобри, да кажеме, студенти со подобро образование, студенти кои ќе завршат на овој универзитет, кои ќе се метнат во стопанството, во културата, во општествениот живот на градот Прилеп и мислам дека од тоа ќе имаат многу голема корист.